Денеска на Факултетот за образовни науки на Универзитетот Гоце Делчев во Штип беше презентиран првиот водич за вештачка интелигенција наменет за работата на наставниците. Се работи за едно популарно четиво, во рамките на кое што се опфатени различни поглавја од вовед во вештачката интелигенција, преку основни алатки кои што може да ги употребуваат и наставниците и учениците, и нормално како истите да ги применат во наставниот процес, од една страна, зборувам за наставниците, и секако за учениците да им овозможи практично поедноставно, поефикасно и побезбедно користење и поетичко, ако сакате, на сите алатки за вештачка интелигенција. Дали традиционалната училишна креда и табла ќе ги отстапат местата на вештачката интелигенција во работата на наставникот? За кредата и таблата не сум сигурен. Меѓутоа, наставникот, односно учителот и професорот, за кој што практично ние имаме еве ден кој што го прославуваме, сметам дека не, доколку и наставникот и професорот се адаптираат и се развиваат согласно со новите технологии и со новото време. Следејќи ги најновите трендови во образованието, несомнено дека примената на вештачката интелигенција во наставниот процес зема значајно место. Затоа Штипскиот универзитет Гоце Делчев организира серијал од предавања и презентации на оваа тема. И ова е второ предавање во тој серијал, ќе следува трето, четврто и така натаму. На крајот од тој серијал, така да кажам, на предавање и работилници ќе биде објавен и зборник и некаков прирачник кој што треба да им биде од полза на наставниците. Водичот е подготвен за негово практицирање од Факултетот за информатички науки при Штипскиот УГД.